Господин Пендаровски, дали освен прашањето за името, освен предизвикот да се направат дел од реформите во делот на демократскиот напредок на земјата, дали Русија може да биде пречка за амбициите на Македонија да стане членка на НАТО преку директно или индиректно влијание кај нас и кај дел од земјите членки на Алијансата? И јас морам да бидам реален и да кажам, значи, јас сум еден од оние кои вела дека настапот на надворешно поле на Руската Федерација мора да се разграничи, кога год станува збор за било која балканска држава, па и кај нас. И јас сум еден од веројатно првите кои јавно има кажано дека ние не треба да се плашиме од баш се што доаѓа од Руската Федерација, дека тоа не е се само опасност за дестабилизација или за попречување нашите стратешки цели. Меѓутоа, морам да бидам искрен и да кажам дека очекувам одредени обструкции на тој пат и тоа не толку внатре во Република Македонија, туку колку, како велите вие, не само од земји членки, туку можеби и од некои структури кои не се формално представници политички на некои земји членки, меѓутоа се тука некаде во регионот. Значи не можеме да го исклучиме тоа затоа што имаме појасна здравје изјава и на Лавров и на многу други нивни официјални представници од Министерството за надворешни работи дека не гледаат благонаклоно на македонскиот пат кон НАТО алијансата. Руската Федерација од пред неколку години го смени драстично својот став и кон проширувањето на Европската унија. Нивниот став контра НАТО е познат деценија и пол наназад. Така што може да замислите што се тие би биле подготвени на политичко-дипломатско поле, не би сакал да шпекулирам за други активности, да направат за да го попречат процесот на заокружување на јужното крило на НАТО, кога сите практично држави кои тоа го сакаат би влегле внатре во алијансата. Кои се најслабите, да кажем, точки потенцијално на кои што Москва може да има влијание? Се зборува за тоа дека дел од политичките структури во Грција се подложни на тој тип на влијание, например. Што може да биде и доволно, да речеме, да се растори целата работа околу преговорите за име. Знаете како, да бидеме реални, без апострофирање, без кога немате докази, можете само да анализирате, се меѓутоа јас од позиција на човек кој е дел од власта, се не можам ни тоа да си го дозволам, да отидам толку далеко, меѓутоа не би исклучил и одредени поединци и структури од Македонија.